Малкумина знаат чиј споменик е поставен во центарот на Скопје, бидејќи ништо не покажува дека тоа е споменикот на дебарчанецот Неджо Таголи. Нема никаква табла со информации за тоа кој бил тој во времето кога живеел и действувал. Иако поминуваат, речиси секој ден покрај петметарскиот споменик, граѓаните не знаат за која лично се работи. Не знам кој е. Площадот е преполно со споменици и туристите што доаѓаат велат дека има многу споменици. На секоја страна има споменици. Сметам дека претерале. Некои од нив немаат никаква вредност. Многу пути проаѓам, а тука не ни ме интересира више од споменици. Глава ме боли. Нека ни дадат работа и нешто друго. Јас сум стар Скопјанец, сварно ми смета. Еве, тука живеам, до владата тоа е хаос направен. Не можам да го препознам дека ова Скопје више. Со години на албанската политичка сцена се расправало околу поставувањето на спомениците на албанските дејци во главниот град, а споменикот на Аголи беше поставен минатиот месец на полноќ. Со споменикот на Аголи се затвора поглавјето на поставувањето на спомениците на албанците во Скопје, кои чинат околу 70.000 евра. Од Министерството за локална самоуправа, кој е одговорно за поставување на овие споменици, за ТВ-21 рекоа дека се очекува компанијата која е одговорна за споменикот на Аголи наскоро да ги заврши сите градежни работи.